U Trnavana klinikata za onkologija i radioterapija se čeka so časovi. Pacijentite koji čekaat v odelot za lekuvanje dojka vela deka ima samo jedan doktor i oti voglavno pregleduvaat specijalizanti. Pred klinikata je Jordančo Cvetanovski. Jordančo, poveli su informacijita. Бубе, ние премалку стигнавме пред клиниката за онкологија и радиотерапија и од тоа што можевме да го видиме во внатрешните простори на клиниката е тоа дека навистина беше формирана една огромна гужва, голема маса на луѓе кои чекаа, некои од нив пред камерата на Канал 5 кажа дека чекаа со часови и едноставно губат голем дел од времето, но некогаш ете, не успеваат да завршат работа. Од помлади до повозрасни пациенти, сите со една иста мака, меѓутоа се револтирани што ете, болницата никако не успева да го реши овој проблем, кој навистина трае многу долго време. Така да тука предлагам да слушнеме што ни кажа делот граѓаните. Внатре е катастрофа. Гужва гледаме... Не можам да сватам како не може ред да се воспостави. Луѓе, зашто имаат завршено нешто? Срамота е, срамота. Паѓаат луѓе по ходниците. Тешко им е. Вие од Скопје доаѓате? Од Велес доаѓа. И фактички губите голем дел од ден? Па еве, гледате, го, сега 11 сат. Тек сега некако влезе, па сега ако дојде када ја приклучат. А од колку часот чекате? Од 7:30. Од 7:30 сат. Од час и нешто сме тргнати. Значи, жалосно. Ден... Еве, гледате. Сега да дека да ја приклучат, па да нормално треба полека да истече, катастрофа е, не знам, не можам да сватам како не може ред да се направи. Така, инаку пред еден месец клиниката воведе работа на втора смена со цел да се растерети целата гужва која што се создава пред клиниката и внатре во внатрешноста. Меѓутоа се чини дека тоа се уште представува огромен проблем. Од луѓето со кои што поразговаравме, а кои не сакаат да говорат пред камера, со рекоа дека голем дел од лекарите се уште на одмор, па едноставно ги прегледуваат специјализанти и поради тоа се создава целата ова ситуација. Тие се за сега сите информации тука Бубе од терен. Повеќе информации најавувам за вестите во 15 часот. Студио. Благодарам, Јорданчо Цветановски во живо од клиниката за онкологија и радиотерапија.